Почитувани граѓани, почитувани новинари, добар ден. Како општество се наоѓаме во деликатна фаза со мутацијата на вирусот ковид-19. Ваквите мутации, четвртиот бранд на вирусот низ кој минуваме, но и антиваксерските лажни вести и дезинформации, укажуваат на потребата од точно информирање на јавноста за процесот на вакцинација. Затоа и започна кампањата за моментите на среќа „Вакцинирај се“. Масовната имунизација е најсигурниот начин да ставиме крај на оваа пандемија со коронавирусот, да го зачуваме јавното здравје, но и да им помогнеме на здравствените работници и здравствениот систем. Сите вакцини се безбедни по здравјето. Сите вакцини го подигаат имунолошкиот систем и штитат од тешки форми на заболување од вирусот. Само со масовна вакцинација ќе успееме да се вратиме во нормалните текови на секојдневното функционирање. Граѓаните треба да покажат одговорност кон своето, но и јавното здравје и да искористат можноста да се вакцинираат на еден од бројните вакцинални пунктови. Истовремено, упатуваме повик и до опозицијската ВМРО-ДПМНЕ и нивниот лидер Христијан Мицковски, наместо да прават евалуација на кампањата, ВМРО-ДПМНЕ и Мицковски да ги повикаат граѓаните да се вакцинираат. Наместо да поддржуваат протести против вакцинацијата, ВМРО-ДПМНЕ и Мицковски барем еднаш да покажат одговорност и да ги повикаат членовите на партијата и граѓаните да ги почитуваат мерките за заштита. Оваа борба против коронавирусот бара одговорност и посветеност од секој поединец, од секоја група на граѓани. Масовната вакцинација да продолжи што позасилено, за еднаш, за секогаш да ставиме крај на оваа пандемија, за конечно да се вратиме во нормалното функционирање на општеството. Ви благодарам.